Градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски денеска им додели признание на најуспешните ученици од основните училишта во општината, кои имаат освоено први, втори и трети места на државните натпревари во учебната 2017-2018 година. Станува збор за 40 ученици кои имаат освоено прво место во натпреварите по германски и англиски јазик, физика, географија, природни науки, спортска гимнастика и сообраќај. Второ место во натпреварите по македонски јазик, природни науки, географија со архитектура, биологија, англиски јазик, географија, во пливање и во футсал, како и трето место во државните натпревари по физика, хемија, биологија, работа со компјутери и природни науки. Градоначалникот Смилевски на учениците им додели пофалници за постигнатите резултати на државните натпревари, како и пригодни подароци, односно комплет и училишен прибор. Исто така, нивните 15 ментори добија благодарници за нивното несебично залагање во подготовките на учениците за државните натпревари и постигнатите големи успеси. Денеска во општина Бутел имаме особена чест да разговараме и да им дадеме една пофалница на децата кои што во изминатата учебна година дадоа особен придонес и имаат големи резултати на државното ниво. Се работи, значи, за 21 ученик кои што имаат добри резултати, кога мислам добри, мислам на први места, и 15 ментори кои што ги спрема децата. Со тоа мислам дека општина Бутел е горда општина, каде што ќе ги презентираат сите наши деца, сите наши можности за во наредниот период да се докажуваме како општина, бидејќи нашите училишта се доста спремни и вадат добар кадар. Пофалници добија и основните училишта Пано Јот Гиновски, Живко Брајковски, Петар Здравковски Пенко, Свети Климент Охридски и Ацо Шопов, кој доби посебна благодарница за тоа што има најмногу ученици со освоени награди на годиничниве државни натпревари во Република Македонија.